Сестро! Ела малце. Кажете, докторе. Слушај, ја да ти сликам еден селфи. Се. Докторе. Со мишич. Фаса. Со цела. Слушај, ако има најдобро луѓе, позивај ги. Ајде. Позивај. Ма чека, се треба да запише нешто за 2 минути. Ајде. Значи, на 3 сати ќе го пие тоа, што. Ајде, следниот, ајде! Кој е на ред? Ајде! Ајде, повеле. Ајде, прозивај, сестро, прозивај! Ајде, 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 што? Добар ден. Докторе. Ја, еден селфи, еден селфи. Јас сум доктор Мишич. Николче сум јас. Николче, Николче, момче младо. Машала. Прц, прц, а? Прц, прц. Шо? Имам. Шо имаш? Хемороиди? Не, докторе. Имам мака со мокрењето. Со мокрењето, чекај, мокрењето. Значи, треба да ми кажеш точно што те мачи во мокрењето. Те печи, те прави, што се случува? Стварно не знам како да ви кажам јас. Слободно, слободно кажи си, слободно, кај доктор Мишич. Откога ќе заспијам, се мочам во сонот. Се мочам, а, чекај, се мочам во сонот. Како бе се мочиш во сонот? Досега си бил нешто на бајач? Ми рекоа дека сум за на доктор. А колку години имаш бе ти, пиле? 37, докторе. Машала, машала. Шо е, како мокриш? Шо се даде во сонот? Докторе, јас кога ќе легнам да спијам. Кога ќе легнеш да спиеш? Чекај. Добро? И во сон, не сон, кога ќе сум нешто измеѓу. Првата спија. Да, и во сонот ми се појавува едно џуџе. А, џуџе, чекај да запијам. И што сака тоа од тебе? И тоа џуџето, докторе, ќе ме праша: „Здраво, Николче, мочкавме ние денес?“ И ти што му велиш? И јас му викам: „Не.“ Ми вика: „Ами шо чекаме?“ И? И утоп, доктор, ако ме верваш, жива вода се правам. И бешика настинав и се од тоа пусто мочање. Женето си? Не сум, се спремам, ама моите ми викат: „Кој ќе те земи ваков мочко?“ Слушај се, вака ќе направиме. Значи, јас имам многу читано, многу имам, значи, имам посетувано и курсови за џуџиња, сум се мочат, тој треба. Вака ќе направиме. Сега сестрата ќе дој и ќе те боцни со едно инексивче. И ти ќе заспиеш. Неќам да заспијам, докторе, зошто да заспијам? Ама мора да заспиеш. Ама ќе ми се појави џуџето. Џуџето го чекаме. Џуџето го чекаме, ме разбираш? И кој ќе, абе ќе, со тоцка игленце ќе те боцни и ќе заспиеш. Тука во дневната болница. И кој ќе заспиеш, е, за кој ќе дој џуџето и кој ќе те праша: „Николче, мочкавме?“ И ти ќе му речеш: „Мочкавме!“ И нема ти се појави поке. Велиш, докторе? Да, да. Сестро, дојди. Ај со Николче тука легне го. Е, а по уринче ќе му клаќа. Како да му речам? Ќе те праша: „Николче, мочкавме?“ И ти ќе му речеш: „Мочкавме!“ Е, нема тука. Ќе си замини. Ќе си замини, како не ќе замини. Ајде, ојде. Ајде, сестро. Ајде, дојди, дојди. Ајде, Николче, не се плаши, ајде, легни си тука. Ајде, ќе те боцниме сега, нема да боли. Ајде, ајде, легни си овде. Ајде, полека, полека. Полека. Ич да не се плашиш, нема да боли, Николче. Ајде. Едно селфи со Николче мочкал. Те мочкал е, ајде, ајде. Спие ми поке. Сестро! Молам, докторе. Ела ваму, ела. Кажете. Кажете, докторе. Слушај, да. Ајде бе, разбуди го Николче, ајде. Време. Добро. Ами, спие веќе еден сат, сега доста е. Што му акна ти с него? Е, тоа што ми рековте. Ајде, разбуди го, да, чакај го. Ајде, Николче, стани. Николче! Николче! Ајде, ајде, доста е спиење. Ајде, стани. Ајде, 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 седни. Седни си. Задржување, кај е бе таа Темелковска? Ја нема целата Темелковска! Нема никој. Ти си за хигиена на распоредот. Еве го. Ела си, ела си, Николче, ела си. Ела си, ајде, пиле. Е, така, ајде. Чекај седно. Ја. Седни тука. Седни тука, ела ваму. Ајде, седни, Николче, седни, седни. Ајде, ајде, ќе отвори се, да. Чекај, чекај. Маша на петле. Ајде сега. Кажи, што се случи? Докторе, заспав, ја задремав. Ќе видов тука. Одма ко ме боцна доктор, сестрата. Сестрата. И само што задремав, ми се појави џуџето. Дојде џуџето. И? И ми прави: „Здраво, Николче, како си?“ Му викам: „Еве на доктор. Спијам.“ И ми вика: „Мочкавме ние денес.“ И ти што му рече? И јас му реков: „Докторе, како што ми рековте вие“, му викам: „Да, мочкавме.“ И тоа ми рече: „А Николче, какавме денес?“ Ти да ти имам си спостра. Сестро, дај овој мелник, лај му пичкам за пајки на мој. О.